Мики, многу ретко се гледаме со тебе, затоа што си многу ретко тука. И многу се радувам што те начекав да си тука. Одвои од собственото време. Да. Знаеш, секогаш кога ќе те видам, кога ќе се сретнеме, а тоа е ретко, твојот сензибилитет и она што си ти, ме потсеќа на еден филм кој што претпоставувам и тебе ти е умилен, а и мене. Сега ќе ти кажам кој филм. Големата убавина на Сорентино, кој што секогаш отвара една многу интересна дискусија и во самиот филм се дискутира многу за уметноста и она што сме ние, тоа што го работиме ние. И сега ќе се потсетам на почетокот на филмот, на еден кадар каде што не знам, туристи се шетаат, го разгледуваат градот и еден од туристите го фотографира последниот негов поглед, ја фотографира големата убавина и умира. Која е твојата фотографија? Која е твојата голема убавина? Ме фати, сега во овој период. Може би не звучи како, мислам, дефинитивно е голема. Може би е малку тажно, емотивно, но дефинитивно последната фотографија што ја носам е разделбата со моите родители. Како што кажа, не сум често тука. И кога се враќам цело време, сум од Прилеп сум, нели? Одам да ги посетам своите родители и гледам колку таа голема убавина е уште поголема, но старе. Која е креативната фотографија? Сега... Уметничката фотографија, ако може така да дефинитивно е реалистична, како што ти ја кажав и ова средба. Мислам, дефинитивно е нешто, како што кажа, како филмот дефинитивно е некој однос, не е некаква боја, не е некоја форма, или доколку е, дефинитивно не е толку строго определено. Живо е, игра. Сега се потсетив на уште една дискусија, која сме кај филмот, дискутираат различни уметници седнати тука и кажуваат различни мислења. И има тука една дама која што ја прашуваат, а што мислите вие? И таа вели, јас не мислам ништо, јас сум богата. Каде сме ние по однос на тоа прашање кога отвараме вакви дискусии во однос на ова што го парафразирав како дел од филмот? Мислам дека сме многу богати, за разлика ако сакаш да направам некоја споредба од богатството што го гледам на страна. Дефинитивно сме богати со некое искуство. Мислам, оној напор или ефорт што треба да го дуплираш кога излегуваш на страна, точно заради контекстот од кој што излегуваме од тука. Дефинитивно треба да имаш големо искуство, храброст и таа убавина. Некако и ти пишува. Таму, сега ќе пробам да ти поставам едно прашање, исто да го парафразирам. Се сеќаваш на оној перформанс во филмот кој што е наликува на перформансите на Марина Абрановиќ, каде гола девојка зема залец, се затрчува и удира со глава во зид. И таму тој што и го прави интервјута ја прашува што читате вие, таа вели, јас не читам, јас сум уметник, немам што да читам, јас живеам на вибрации, мене вибрациите ме водат низ животот. И тој вели, па добро, но тогаш објасните ми што е тоа вибрација. Таа вели, немам јас што да објаснам, јас сум уметник. Дали ние најчесто се вадиме на таа фраза, јас сум уметник, немам јас што да одговорам, треба да ме сватите, јас сум уметник. На кои вибрации живееш ти, ако постојат такви вибрации, и што мислиш по однос на ова прашање, дали ја избегнуваме реалноста за таа која што зборуваш ти, за таа голема убавина, сакајќи да се правиме
да се правиме уметници. Не знам дали да се изразам така, се правиме нешто. Не се правиме ништо, него ја користиме фразата види, јас сум уметник, не можам да и не треба да ти одговорам на тоа прашање. Далеко од тоа, мислам, бегство кога човекот што е во позиција на уметник не може да се изрази целосно. Јас мислам, она што е уметник, дефинитивно на ова време, барем за мене, лично искуство е дека треба се да преиспитуваш. Значи, не треба да земеш и да дефинираш и да го ставаш на страна и да кажеш ова е тоа и толку по тоа прашање. Мислам, за мене е окей, ова е тој некој концепт, таа некоја структура, но јас ќе ја земам, ќе ја преиспитам и ќе видам што таа носи, што можам јас да извлечам од истото и како да ја трансформирам. Зашто искрено таа позиција на ајде јас сум уметник и ајде да живееме во тој некој свет е далеко назад во минатиот век, во тој модернизам. И сам искрено да ти кажам како што има 365 дефиниции за што е култура, така и што е уметник. Не знам, секоја ера носи различна позиција и дефиниција за уметникот. Она што е денес, дефинитивно треба навистина да знаеш се, како и да се продадеш себе си, да знаеш, ако зборуваме за еден независен уметник, сега тргнувајќи од тоа дека ти си и повеќе од независен уметник, се е независно кај тебе. Ајде малце да ги воведеме тие што не знаат што е тоа балетска педагогија, да тргнеме од таму, па малку да ја расшириме приказната за тебе како независен уметник, бидејќи најинтересното кај тебе мене ми е тоа што ти си реално човек кој што може да направи споредба за тоа што се случува во европските држави во однос на позицијата на уметникот и она што е овде. Може би ти е помало искуството во соработката со уметниците овде, но ете имам јас некакво искуство, па може да направиме споредба. Ајде да тргнеме од таа балетска педагогија, колку сме ние информирани. Мене ме интересира, например, колку студенти излегуваат од таму и дали тие реално имаат можност да работат на својата професија, каде можат да работат, каде можат да се вработат, кој е патот на нивното пробивање, што би работел со таа професија? Не знам дали сум вистинскиот гостин, може би треба да земиш од некоја институција тука во близина или малку подалеку. Од твоето искуство? Да, се разбира. Да. Значи, балетска педагогија, бев прва генерација на одсекот балетска педагогија, конкретно за современ танц. Мојата катедра ја води се уште Искра Шукарова, на државниот факултет, значи тоа е одсек или дел на Музичката академија Скопје. Значи, ја завршив во 2010 се отвори, завршив во 2014 година. Има два смера, современ танц и класичниот балет. Се разбира секогаш е полесно доколку се занимаваш со класика во нашава држава, значи во смисла дека имаш повеќе можности да работиш. И во таа смисла дека и класичниот балет го гледаме само во институцијата, не надвор од институцијата и покрај тоа што постојат можности, тоа на страна и тоа како функционира. Може да гледате балети на отворено. Не е страшно, ништо не е ново. Кај нас не се случува. Не се случува. Да, или многу ретко. Доколку се случува, треба да е голема манифестација. Сега, она што го нуди современиот танц е не толку голем, ексклузивен наратив. Значи, многу поважни се некои приватни, персонални приказни. Како што може би, како што кажа, е оваа мојата. Јас од која завршив во 2014 морам да признам дека може би мојот фокус не беше за да се вработам во институција, зашто искрено не знам ни дали моето место е институција. Тоа е една друга опција која што ние не ја согледуваме баш тука. Значи, повеќе работам на проекти, независно, како што кажав. Сега таа страна може да биде малку повеќе подкрепена од нашите институции. Заради тоа што... Во која смисла? Во смисла на простор, на буџет? Апсолутно во таа смисла. Значи, без разлика што државната институција како таква е државна, може да таа е јавен простор. Мислам, овој простор тука исто ми припаѓа мене како што ти припаѓа тебе.
И не мора да биде, мислам, таа бюрократија која што следи за како да стигнам јас до тој простор, малку е, морам да признам, малку е тешка. Значи, тропање на врати. Да. Па не кревање на телефон или... Па закажување состаноци од понеделник, па следниот понеделник, па од понеделник. Кога е конкурс, недостапни сме, обично така оди. Да, дефинитивно мислам дека тоа прашање, тоа како треба да се разговара. Како што напоменав, мислам дека мене како независен уметник ми е потребен простор. Јас не бегам од таа потреба. Од таква. Има некои други опции кои што се, например, излегување надвор, користење стварно на тој надворешен јавен простор, кога веќе овие институции се така малку позатворени. Еве, нема да ги критикувам, мислам, ова е позитивна критика. Во секој случај, значи сум аплицирала во Министерството за култура со различни проекти. Некои се оствариле, некои не се остварени, се уште се надевам на поголема отвореност во иднина. Види, тоа е, знаеш, наидуваш на секакви препреки од секаков аспект. Најверојатно ќе дојде време кога идејата ќе биде на прво место, после другите аспекти на разгледување на било каков проект од било каков аспект. Ќе се стави акцент на нешто што сега е важно да се направи, нешто што ќе му биде важно на еден млад уметник да се промовира, ете така некако да го заокружиме ова. Вики, ајде тргнеме малце од ова. Знаеш, на своји 19 години правиш проект кој што ја представува во Македонија, не во Европа, значи во Њу Йорк, што е реткост кај нас. Самиот наслов на проектот I'm Always Watching You е една безвремена тема според мене, која што во било која област, дали во сликарството, дали во музиката, дали во театарот, е тема и еден слоган кој што може од било кој аспект на овие уметности да каже нешто. Што кажуваш ти со тоа? Дали може би дека еве, од мој аспект, ние младите може би сме цело време на тапет од останатите во смисла I'm always watching you и те следам што правиш и ти по дефолт како млад човек треба да бидеш нов во идеите, свеж во идеите, нов во пристапот на работа и ти немаш баш простор за грешка. Кое е твоето искуство со овој проект и што е за тебе, што значи за тебе таа фраза од денешен аспект I'm always watching? Да, мислам, добра страна за сега и ова. Ќе го земам во обзир и покрај тоа што се согласувам, баш таа е нашата позиција дефинитивно тука, заради тоа што ние имаме такви некои антени на критичност, особено од постарите генерации спрема помладите. Во случајов I'm Always Watching You е дефинитивно сведено само на surveillance или на наблюдување, оној надзор. Мислам дека ние како генерација и опсегот од тие неколку генерации со развојот на оваа технологија, бевме шокирани од сите тие камери што се поставуваат на страна. Мислам, да бидам искрена, оно што го кажа, јас мислам дека немаме проблем со идеи, ние имаме многу идеи. И цело време разговараме само за идеи. Не конкретно имаме проблем со реализирање на тие идеи и со немајнето како да ги реализираш, можеби некогаш. Многу интимно се случи таа мисла што помина во моја глава е заради тоа што јас имав паника да влегувам во јавни WC-а, искрено. Заради тоа што секогаш кога ги гледав тие камери, јас мисля, па зашто не снимаат ни во WC? И така се роди, мислам, еве, толку просто може да биде. И потоа работев и со, значи, во текот на Номадската академија, која што всушност се случи во 2010, која што за мене е пресврт некако на настаните. И општо на изборот за професија на современиот танц и перформансот, барав начин како таа идеја да ја поставам на сцена, што е всушност таму е умешноста. И беше малку радикално.
во тоа време, мислам дека и сега може да биде, заради што конкретно се занимава со методот на интеракција со публика. Што да бидам искрена, се уште не можам на таков начин, на чиста интеракција да го најдам тука на нашиот локален контекст на сцена. Што е проблемот во не сме доволно предрасудите на публиката да не сака толку да и се доближуваш или ние како ајде пак ќе го искористиме зборот уметници, создаватели на дела, така да се наречеме, не сме доволно храбри во изразот. Или не провоцираме доволно. Двете страни се. Ти мислам дека и можеби повеќе знаеш што да го објасниш од мене на црвена брехтовска линија што е поставена помеѓу публиката и оној кој што е на сцена. И тој што е ставен на сцена секогаш на подобра позиција на некаков начин. Он е мојкниот, он е тој кој води, а другиот е некој пасивен посматрач. И како што ти спомнав на почеток, поради тоа што ако си независен, нема врска со независен, него ако сакаш да преиспитуваш некои современи форми, јас само се запрашав, па зошто сега всушност да не фрлиме топката на другата страна, односно да ги свртиме тие рефлектори, да не бидат во изведувачите, на што наиде? Беше малку и во Њујорк скандалозно, да ти признам. Значи, одеднаш се создаде некоја борба. Не е лесно. Значи, не е лесно. Навикната е публиката биде пасивен посматрач, да не е чепната. Таа комфорт зона која што ја има околу нив, они сакаат да ја заштитат. Они, мислам, јас паѓам во публика секој пат кога идам. Сакав тоа да го скршам. Значи, сакав да прашам наглас кои сте вие, луѓе, вие мене ме интересирате. Не сум само јас точка на интерес, него како уметник јас навистина сакам да знам која е таа маса на луѓе која иди, сака да биде, значи сака да види нешто ново, сака да види перформанс на поинаков начин. Да, можеби тоа е начинот и да допреме повеќе до публиката, да ги откриеме незините чувства, проблеми, за да знаеме еден од начините, за да знаеме утре со каков тип на проблем или проблематика треба да се занимаваме во нашите представи. Е битна, клучна е таа комуникација и јас сум љубител на таа комуникација. За мене никогаш не постои зид, секогаш треба да се комуницира со публиката, таа е многу важна. Вики, што ти донесе, а што ти одзема овој проект? Знаеш? Ми донесе големо искуство. Го игравте и овде? Да. Ајде малку споредба да ми направиш во однос на третманот, како ве истретираа таму, како една група, и во однос на организација, и во однос на публика, ова што го зборувавме. Како фидбек добивте таму, како фидбек добивте овде? Доста интересно да ги анализираш тие. Значи, премиерно беше изведено во Љубљана. Можем да кажеме дека и во Љубљана имаше и дури најдобрата изведба. Заради тоа што публиката е поблиска некако до нас. Сепак е Балкан, колку и словените сакаат да избегнат. А и тие се многу отворени од тој аспект. Да. Значи, го имаат видено. Јас искрено те мразам да кажам дека ние едуцираме публиката. Кога ќе ја свртиш од другата страна и публиката може тебе да те едуцира во овој случај. Во Њујорк беа уште послободни, да беа да не кажем иритирани, не иритирани во смисла навредени, него во смисла испровоцирани. Од една друга страна таа беше јазична. Значи, они како тој surveillance стварно да е излезен од кај нив, како навистина беа допрени во таа нека комфорт зона. Како која си сега ти да ставиш камери на почеток кога јас влегувам во оваа сцена без да знам дека ти мене ме снимаш и на крајот да ми прикажеш, а знаеш публика како публика се мести, некој разговара, се тоа слободно. Да. Доста, ама и тоа е идејата на самиот перформанс, да испровоцира. И затоа според мене беше успешно. Сега фактот дека јас имам 19 години, бев прв пат во Америка и беше малку еден културолошки шок. Морам да ти признаам дека ме стави на една позиција да размислам што е она што го понудувам. Можеби и
кога се вратив и тогаш се отвори академијата и се запишав и одеднаш влезе и во друга приказна, кај што во мене роди повеќе желба за едукација. Добро реков, може и да го поставам уште еднаш по 5 години, само да видам која би била разликата. Дефинитивно функционира. И она што мислам дека сакаше да го спомнеш е различно. Со различна публика е различна. Значи, некои се повеќе навикнати, да не кажем, или му е многу попријатно кога некој ги покажува со прст, ти, не се плашат, похрабри се. За разлика од тука, морам да признаам дека сме малку, ама чекај малку, ајде да се преслушаме. Ако е навистина интерактивно, не знам дали сакам да влезам натре. Мислам дека се уште имаме некоја трема да бидеме јавно изложени. Да. Од аспект на тоа, сега, од оваа позиција во која што си, тоа е голем успех, Вики. Значи, навистина, ја представувате нашата земја во Њу Јорк. А ќе се повторам, не во Европа, не на Балканот, значи сте направиле некаков проект таму. Сега те земаме како пример, знаеш, има многу такви примери. Има ли нешто што доби ти од тоа? Дали наиде на дослух некаков, знаеш? Дали ние сме се информирале, вклучувајќи ме и самата мене доволно да знам дека постои некоја таква група која што направила нешто такво. Знаеш? Поинтересен е фактот. Информирани ли сме? Не, дефинитивно не сме информирани, мислам. Би лажела ако кажам да. Она е тоа што можеби јас би била дефинитивно сега негативно критична во однос на таа сфера. Не сме, повеќе се, не знам зашто се интересираме, да не тој е некој стереотип, можеби што се превлекува, ама жута штампа, нешто не интересира сосема друго, не знам. Оно што мене ми донесе можност, заради тоа што јас го поставував со тамошни перформери, значи со американци. Искуство е, тоа не е, значи мораш прво да бидеш спремен и јас одев, пошто имав само 19 години заедно со, како ментор, мојата професорка Искра Шукарова, и успеавме да преовлечиме една универзална тема. Тоа е можеби, тоа што кажуваш да е голем успех, колку сме ние како Македонија информирани, не сме, дефинитивно мојот одговор, дека имав 19 години и дека бев многу млада. Бев поддржана само од моите луѓе, мојот круг. Од други некои институции не. Заврши со некоја критика во Њу Јорк Таймс, можеби тоа е најголемиот успех, еве ако сакаш тоа да ми кажеш. Добро. Вики, ќе ме поправиш ако грешам или ако кажам некое место каде што не си била. Значи си била во Берлин, во Атина, во Братислава, си живеела, ќе ја отвориме и таа тема подоцна. Направи ми една споредба на третманот. Си била на многу работилници. Дали како дел од работилницата или водач на некоја работилница. Што е, каков е начинот на работа таму, знаеш, кој е пристапот на работа, ништо се си поминала таму, можеш ли да ми направиш една споредба, што е тоа што ни фали на нас овде, знаеш, си ги запознала луѓето од нашата генерација таму, си била во директна комуникација со нив, кои се нивните проблеми таму, како ги решаваат од тој аспект? Јас мислам дека некако вбризгано ние, морам да признам дека некако можеби генетски го носиме. Тоа не. Значи, од тоа не тука јас најмногу се плашам. Ќе бидам многу, мислам нема да навлегувам конкретно можеби во културните политики и структури и покрај тоа што можеме, накратко. Ама тука првиот пристап кога одиш да поставиш некое прашање е не. Не може, не е возможно, ајде, може би пробај на поинаков начин, или не знам, се е со не. Тој некој негативен пристап. И
не сум, мислам, знам дека треба да се фокусирам на мојата професија, ама ова го има и на улица, ова го има и во институција, ова го имаш буквално секаде. Тоа е тоа што мене конкретно тука најмногу ми смета. Ако тоа мислам дека ако тоа малку пробаме да го промениме, одеднаш многу други врати се отвараат, како што беше и како што е мојата приказна. Јас заминав само заради искуство, заминав заради тоа што сакав да се образувам. Не кажувам дека ќе останам на страна, сакам да се вратам тука и тука да работам, знам од каде потекнувам, никој не може нема право тоа да ми го забрани. Исто како што нема право да ми забрани да заминам и да видам што се случува и во светот наоколу. Таму теа не кажуваат не. Не барем не од почеток. Кога бараш нешто, еве јас живеев во Братислава 1 година, работев во културен центар, независен културен центар, кој што исто така е финансиран од буџетот на државата, значи независност не значи да си целосно отстрана. Па тој систем ми интересира. Вики, како таму независните се финансирани, кој е принципот на работа, како аплицираш ти, колку добиваш, како е начинот на кој што добиваш нешто? Па се од една идеолошка страна, значи тоа е алатката на контрола. Кога државата тебе како независен не ти дава средства, они ти викаат ти не можеш да твориш. Значи првенствено правото да твориш како уметник ти е загрозено или укинато. Можеш да се финансираш од родители, од пријатели или да работиш како шанкер или келнер, па да вложуваш од сопствени средства. Таму е поинако. Мислам, таму е поинако. Секоја држава има различни, како што кажат и они имаат проблеми. Не можеш да кажеш дека негде е совршено, не ни треба некој совршен систем, што би правеле тогаш, не знам, би умреле од досада, искрено. Можат да аплицираат на повеќе места, првенствено, заради тоа што сепак е некоја Европска унија, нудат грантови од повеќе страни. Тоа е олеснителна околност. Да, дефинитивно. Друго, исто така, Министерство за култура, градот, значи општината, различни спонзорства, што покрај, мислам, повторно можеш да најдеш некои приватни средства, да земиш, не знам колку тука е тоа. За колкави средства зборуваме? Не, најсериозно те прашувам, затоа што еве јас последниот алтернативен проект што го правев со 0 средства. Се финансира од собствени средства. Не, види, и кај нас постојат апликации, значи има Министерството за култура за независни продукции, така, каде што се аплицираат, значи, проекти и се одвојува некаков буџет со кој што навистина е мал бонус на тоа дека треба да платиш простор, треба да платиш актери и така натаму, и сме отварале оваа тема и со другите мои соговорници и сме заклучиле дека тој буџет е мал и ти треба да спроведеш некоја идеја со малку луѓе. Не можеш да размислуваш на големи работи затоа што парите се ти. Значи мора да размислуваш на нешто со помала екипа, да најдеш простор без пари, да не го плаќаш и така натаму. За колкави буџети станува збор? За што разговара? Прво сакам да ти кажам дека може да ни изградат по некој споменик. Дефинитивно, пошто да работиш со 0 и да почнеш од 0 е просто невозможно. Го имаме докажано дека и невозможното може да биде возможно. Колку и да звучи ова контрадикторно, обожавам. Зависи за кој проект станува збор. Значи, ако сакаш да имаш продукција, се разбира дека прво треба да ги платиш сите изведувачи. Второ, треба да се платиш сами од себе си. Што еве, ова исто голема критика. Јас не знам каде тука можам да аплицирам, фино не мислам, пошто сум едуциран, некој што излегол со диплома, јас имам право да ставам авторски хонорар. Јас мислам дека не можеш, нема графа да ставиш авторски хонорари, треба да пишеш дека ги добиваш од некој друго место. Теја, станува збор за голема сума на пари, мислам, за нас може би голема, ама те молам, земи во предвид дека одредени проекти тука земаат на вистина средства. Мислам, сега да не набројуваме кои какви продукции,
понекогаш искрено, наискрено, понекогаш сум многу повеќе револтирана и допрена кога ќе слушнам некоја екстремна сума на пари што е добиена тука за некој продукт што се представува само 2 до 3 пати и потоа исчезнува. Да, тоа е нема никој да го запише, жално е, но морам да признавам дека тоа е таа страна. Зашто секогаш мораме да размислуваме толку на големо, знаеш? На Балканот ние познати сме дека квантитетот вреди многу повеќе од квалитетот. Една таква голема продукција да е поделена на 10, ние, јас и ти, би биле среќни во оваа држава, во овие граници овде. Дефинитивно. Значи, станува збор, можеме да зборуваме од 2000 до 200.000 евра. Зависи од проект. Но морам да признаам дека можеби моето искуство е дека се малку пореални поделени тие средства. Значи, не малку, многу пореално поделени. Во смисла на искуството на екипата која што аплицира или во идејата што ја има? Ама и не само за идејата, лесна е калкулацијата. Значи, земаш еден дигитрон и пресметуваш колку работни дена прво има, колку изведувачи имаш. Значи, ако имаш 10 изведувачи по 10 работни дена, просто е. Да. Јасно. И настрана од тоа е еден пристоен хонорар кој што дефинитивно треба да го добиеш заради тоа што работиш. Ова е работа. Значи, таа е таа едукација која што јас би сакала да ја водам. Не е излегувате на сцена и танцувате, леле колку ви е лесно. Не е тоа. Тоа е некоја заблуда или уметникот и неговите идеи. Не, знаеш и ти сама колку треба на вистина кога влегуваш во процес, треба да си фокусиран и се околу тебе е тој процес. Дури не се исклучуваш од приватниот живот. Да. Многу е важна посветеноста и искреноста со која што ќе влезеш во тоа што го создаваш. Вики, Берлин важи за центар на создавањето на различни дела од различен тип. Ја за Берлин можам да зборувам од Google и YouTube. За жал не сум била. Тоа не значи дека нема да одам. Ама можеби тоа е моментално местото и центарот на Европа каде што можеби ќе се роди тој нов правец, не знам, можеби. Кое е твоето искуство со Берлин? Мислам дека историски имаме повеќе центри кои што дефинитивно, самата уметност како таква и слободата му нуди на градот да постане центар на светот одеднаш, како што е во случајот Берлин. Тоа некогаш бил Њујорк, па бил Париз, па сега е Берлин. И тоа е еден круг на, не знам, секогаш ќе се врти така, како мејнстримот што влегува во алтернатива и обратно. Дефинитивно Берлин е едно големо искуство. Треба дефинитивно многу да работиш таму. Секој втор човек е уметник. Имаш чувство дека пливаш во исти базен со истите риби. Треба да бидеш голема риба за ако сакаш да бидеш на некаков начин успешен таму. Но како искуство е значајно. Дефинитивно, заради тоа што јас имав 2 или 3 резиденции таму. Се дружев со студенти, се дружев, како што кажа, со моја генерација, слушав одредени нивни проблематики и јас ги споделив моите, нашите. Кои се нивните проблематики? Од креативен аспект или од друг некој аспект? Какви се нивните проблематики? Дефинитивно повеќе се занимаваат со креативните проблематики и дефинитивно повеќе се занимаваат со тоа како да остварат, како сега одеднаш да имаат продукција и во Берлин, а следниот ден мора да оди и до Белгија, значи до Брисел, за да представи. Има, значи тоа што може би кај нас изоставува на и континуитет на работа. Или повеќе проекти и на вистина да можеш да направиш една турнеја, не знам бетеа, да направиш со своите перформанси некоја турнеја, да прошеташ. Приказната застанува во истиот момент кога сваќаш дека ти немаш финансии за тоа да направиш турнеја. Види, јас сум во позиција моментално каде што не можам да си дозволам
не знам, да отидам на некој фестивал, не знам, еве на овие тука, на Битев, на Еврокас, овде, на Балканот, да си платам хотел и 10 дена да следам театар. Такви можности немам. Реалната ситуација е дека јас немам. Во Берлин можам да претпоставам, можеби 100 евра е билет да одам јас да гледам представа. Значи, тоа не можеш да си го дозволиш. Види, можеш, ајде, да не излезе дека цело време се жалиме, ние немаме можности, вака така. Јас сама на своја иницијатива сум била само до Сараево, каде што сум си собрала пари во текот на целата година, сум решила дека сакам и сум се откажала од некои други мои желби, сакајќи да си ја исполнам оваа желба. Ете, можеби, ајде да речеме дека постои, ама реално не можеш ти да си платиш хотел 10 дена и да следиш. А тоа е дел од професијата на еден режисер, на еден актер, на еден уметник, да следи што се случува надвор. Нели? Да, тие можности ги немаме, а морам да ти признавам дека точно во културната институција, односно независен културен центар во кој што јас бев, они аплицира, добија средства и дојдовме во посета на повеќе центри во Белград. И поради тоа што јас доаѓам од овој регион, јас исто така му представив некои други кои што бевте и во Скопје? Не, но тоа уште го планирам да ги донесам и тука. Како ги носиш? Не јас да ги донесам. Не, во смисла ти си контактот, кој што... Они аплицираат, имаат грант конкретно за тоа, сакаат да остварат некои партнерства, поради тоа што тие културни центри се разбира, комуницираат во некоја мрежа. Може би треба во таа насока да се развиваме, Вики, може би ни фали треба таква асоциација, не знам, тие аплицираат, добиваат грантови, патуваат, па нека дојдат да направиме комуникација со нив, па ние можеби, не знам, ќе ни се отворат вратите, не знам што да кажам, можеби ни фалат такви друштва, ако може така да ги наречеме. Не знам, да се собереме еден режисер, 5 актери, една балерина, еден, не знам што, сценограф, сликар, знаеш, не знам. Да, со самото тоа што мислам, ако сакаме да ни ги отворат тие вратите, или ние треба прво нашите врати да си ги отвориме. Добро. Што дефинитивно ретко... Ќе го најдеме клучот и ќе ја отвориме вратата. Ние меѓу себе, овие институции, без разлика дали се државни или приватни, или независни, или зависни, како сакаме тоа да го дефинираме, сметам дека треба малку повеќе слух да имаат една со друга. Заради тоа што просто, еве овој пример го имам да го кажам. Јас една година заедно со мојот колега од Данска, со кој што бевме на иста позиција, Мес Флора Андерсон, успеавме за една година да направиме фестивал во Братислава, која што конкретно се занимаваше со темата на neighborhood, на соседство и на територија. Ние успеавме во таа област во која што беше сместен тој културен центар да поврзиме повеќе организации заедно и да отвориме една друга перспектива за нив. Значи, они остварија некое вмрежување, но дефинитивно има слух едни за други. И она што таму се случува, доколку ти организираш еден фестивал, нема јас да се венчам буквално само со еден простор. Заради тоа што секој простор има бар или кафе, каде што публиката остава некои си пари, кои што потоа театарот ги користи и имаме некој круг на самооддржување. Заради тоа што и тоа како алатка која што можеме тука да ја користиме. Но кога ти организираш фестивал и тој фестивал го поставиш во повеќе простори, не само во еден, ти овозможуваш таа иста публика да ти донеси и тебе средства во твојот простор, да ми донеси и мене средства и ние сме одеднаш среќни. Ете, толку може да биде простор. Но ова дефинитивно треба да биде отворено за комуникација. Значи, како проблем ја гледаш затвореноста во комуникација, во смисла на оној зид што го нарекуваш не или не може. Да, можам да се сложам со тебе дека баш оној перформанс во големата убавина, земаме залет и директно во зид.
И на крајот вика, јас не те сакам. Да. Ете, тоа е нето. Да, може треба да го направиме масовно тој перформанс, сите заедно да земеме залети со глава во зид, знаеш. И тоа е одличен перформанс, ете, идеја. Вики, во 2014, ако грешам ќе ме поправиш, се има случајно некоја дебата баш на тема танц во струга. Колку мислиш дека се реткост или можеби јас сум недоволно информирана, дали често се случуваат такви собери, дебати, можеби тоа е начинот да се собере таа фела и да дискутира, да се потсетиш и мене, па и тие што не слушаат, од кој тип беше тој собир? Во струга? Да. Точно не знам дали разговараме сега за еден друг проект, ако тоа... Аха, ти зборуваш за конференцијата. За конференцијата, значи, така. тоа беше од... Не беше струшки, како и да е, беше конференција од повеќе професии. Внатре не многу често се случуваат, искрено, а и она што можеби недостасува е малку една поголема отвореност. Значи да не е баш форматот на конференција, пошто конференција е искрено некој излагање на кое што на крајот имаш само 15 минути или да одбраниш или да се согласиш со некој став. Нас ни треба да дискутираме, бре луѓе, да седнеме и сати да разговараме за што е ова што се случува и да понудиме некои нови некои решенија, не само да зборуваме за тоа. Представивме нашата борба, како да кажем, ако можем да ја наречем борба, сакаме малку да го смениме овој едукативен систем. Еве, јас лично нема да застанувам со нашата, не ми треба подкрепа, ама има нешто труло внатре. Од самото тоа, заради тоа што сме 2016 година и дури и нашите деца се уште ќе учат ли спорт, ликовна уметност и музичко. Дури и тоа не го учат сега заради тоа што мораат да се занимаваат со бизнис и со политика. Она што сакаме навистина воведиме нешто како што е современиот танц, не еден поинаков пристап на телото. Мислам, тие деца реално му се искривија грбчината заради тоа што седат на клупа пред компјутер. Немаат никаква конекција со своето тело, сопственото тело, тоа е ентитетот и идентитетот. Не е она што ти го продаваат од надвор. Треба ти прв да се прашаш што е тоа што го сакаш, после се останато. Тоа беше, значи тоа е една од нашите борби. Да го смениме тој еден застарен, да не кажам, едукативен систем и да пробаме... Успеваш ли во тоа, Вики, на какви зидови наидуваш? Тоа беше, да, Генератор е еден проект кој што се работи во овој регион, конкретно во регионот на бивша Југославија. И исклучиво е наменет за таа млада популација, детска популација, така да ја наречем. Исклучиво е наменет за едукација, работа со и за деца во сферата на театарот и современиот танц. Значи, морам и да се пофалам заради тоа што од сите овие држави македонскиот проект беше избран и на крај добивме средства за да поставиме продукција од која што излезе музеј на танцот. Тоа е грант земен од Шведска. Мислам, доделен, добиен од Шведска. Како и, некои други проекти. За жал, ни требаше да поминат 2 години. Прво премиерно беше представен во Белград, заради тоа што немавме можност тука. Потоа го поставивме и во Скопје, одлично помина и последно бев сама јас да го подставам во Вараждин во Хрватска, покрај тоа што тоа е коавторска работа помеѓу мене, Елена Ристевска и Климент Поповски. И можам да кажам дека е навистина еден одличен проект, заради тоа што продукцијата Генератор како проект е доста силен и значаен и потребен за овој регион. А продукцијата Музеј на танцот е на отворена инсталација која што е составена од 5 простори во која што децата поминуваат и доживуваат различни сензации. Например, првиот простор е они копираат некое видео, танцуваат, потоа слушаат некои аудитивни параметри, па се движат низ тој простор, во третиот гледаат некој перформанс и они реално поминуваат низ сите позиции,
како изведувачки, публика, потоа дискутираат што најмногу му се допаднува. Тоа е супер начин и пристап да им се обратиш на младата популација, како тоа што го имаш ти, што го носиш како професионалност, на свој начин да и се обратиш на таа популација, затоа што таа е најважна. Од тука почнува се. Дефинитивно. The cause of disease, јас со мојот англиски. Причината на болест. Причината на болест. Вики, таму, пак ќе парафразирам, почнува со нашата држава е во политичка криза, тоа е реална ситуација која што треба да ја прифатиме, таква е каква што е. Така некако парафразирам, почнува перформансот и поставуваш едно многу битно прашање, дали некогаш сте се запрашале што ако живееме во слободна земја, во слободна држава, ме прашуваш мене, ги прашуваш сите, каде е твојата слобода? Што ако си слободен? Цело време некако низ твојот сензибилитет и кога и да се сретнеме, ми звонува тој збор слобода, дека тебе тоа многу ти е важно и кога те гледам. И, значи, почнувате со рацете во джеп и полека се раѓате, да речам, почнувате да се движите. Дали може би ние сме премногу со рацете во джеп и чекаме нешто да се случи, и целиот тој перформанс го завршувате со парафразирате исто така, создавањето на човекот Адам и Ева. На што алудираш, Вики? Треба да се вратиме на почетокот на создавањето за да видиме каде сме сгрешиле. Јас сега ми дојде една слика од Дарвин, од мајмун до човек, и човекот на крај, нели, како што почнува од мајмун се развива и човекот на крај се врти назад и му вика враќај се назад, грешивме нешто. На што алудирате во вашиот перформанс? Доста интересен процес и тоа е која авторска работа помеѓу мене и Климент Поповски, Тајна Рибарска. На што алудираме? Тоа беше еден супер... И за слободата се разбира, како што го почнав ова, целото, да. Најинтересен, не знам, тој беше долг процес, сработен на 3 резиденции настрана, не тука настрана, повторно. Видите, јас би ти поставила едно вакво прашање. Знаеш ли низ кои бајки ние како деца поменувавме и кој уствари концептот на тие бајки што нас на некаков начин не едуцира? Секоја генерација си има своја бајка. Јас сум збунета генерација. Мојата генерација не знам дали има бајка. Јас само слушам. Види, ние го гледавме Мечето ушко, ние растевме со Бранко Коцкица, ние гледавме, не знам, не можам да се сетам, пошто не сум ги гледала. Ги знам од YouTube и ги знам од сеќавања. Мојата бајка е сеќавања. Туѓи сеќавања за нешто. Не знам. Да, но кога гледаш во однос на пишаните бајки, кои што се најпознати и класични, се е сведено на концепт на забрана. Значи се почнува од забрана. Добро. Значи прво треба да ти биде, не знам, да ја биде забрането на трнорушка да оди во кулата, да ја биде забрането, не знам. Гледаш, тоа не сум го приметила, е многу интересно. Се почнува од концепт на забрана. И кога се враќаш... Немој да одиш во шумата, таму е волкот. Да. И од тука ние почнавме само со што се случува денес, што се случува, како одеднаш не смееме да купиме алкохол после 7, а сме една таква нација која што ужива некој боемски живот. Како одеднаш ова е забрането, оно е забрането, секој ден, јас не знам, мислам се сеќаваш нормално и покрај тоа што ова нација има кратка меморија, но сега беше пред 2 години или пред една и пол, секој ден имавме некоја нова забрана. И ние се запрашавме, добро, до каде ќе оди ова? Имаше и некои такви, не знам, банални од стилот на, не знам, како возиш велосипед, не сме валкан да ти... Ме разбираш колку небулозно беше сето тоа. Од тука тргнавме и нормално дека завршуваш во она митологија
каде што е забранетото јаболко. Не смееш да одиш таму. И се поигравме од една друга позиција на кои се современиот Адам и Ева. Значи, која е таа Ева, која што би била на некаков начин интересна да се разгледува во 2016 година, денес, например, и Адам како тело, машко, женско, која е таа рестрикција, зошто секогаш слободата мора да биде контролирана со рестрикција. Дали постои некоја друга можност, која што може би, како што кажа, попратно, не сме ја заприметиле баш најдобро. Значи, јас се уште го поставувам прашањето каде е слободата и покрај тоа што морам да ти кажам дека го најдов одговорот. Каде? Само во мислата. Единствено нешто што некој не може да ти одземи, да ти забрани е мислата. И покрај тоа што дефинитивно, значи, може да ти ја насочи. Пропагандата е тука многу силна и затоа треба да се бориме. Не можеш слобода да добиеш без борба. И тоа е нешто константно, не е тоа денес. Нема да рушуваме некои системи, да правиме револуција и утре да легнеме и да кажеме па добро ова е тоа, ние остваривме слободата. Ако беше така, ќе бевме слободни од која година, не знам. 903-та? Или после Југославија, од денот на независноста, пошто сум родена на денот на независноста на Македонија. Нема стоп. Тоа е дел од нашиот живот и така и треба да биде. Вики, толку пријатно се чувствувам со тебе кога разговарам и лежерно, но времето стварно ни помина вака. И тоа е концепт. И тоа е концепт, да, сепак и тука има некаков прекир на слободата, ќе си разговараме подоцна на кафе. Ајде за крај, кажи ми каде продолжуваш, знаеш, ретко си тука. Дали би се вратила овде, не знам, да ја направиме таа заедничка асоциација, каде ја гледаш твојата борба овде? Ке се исправам малку да ти одговорам на прашање. Ке saстанам вака и ке кажам да, ке се вратам тука, не очекувајте дека не би се вратила, мислам каде да действувам. Видите ја, идеш на страна, ама на страна си странец. Сега си продолжуваш во Германија, каде во Германија, што да. Во мало градче близу Франкфурт имат покана, значи кога што сакате да дојдете да ме посетите, ќе ве запознам. Јас ќе те посетам сигурно. Да. Добро, што ќе ги советуваш младите овде што создаваме и имаме независно да се занимаваме со оваа професија, без разлика што јас сум вработена во институција, никогаш тоа светло кај мене секогаш работи, да не заборавам од каде сум почнала, од независниот театар и никогаш нема да престанам со тоа. Што би не советувала, еве за крај? Советите не ги фрлам баш од рака. Единствено што можам да кажам, мене што ми помогна е малку поголема отвореност и повеќе да. Значи, заради тоа што кога некој ве кани, например, на некоја одредена проба, не само не бара он од вас, вие некако да го едуцирате. Вие можете сами да земете некој одредено искуство и да научите многу повеќе. Кај нас сме малку поексклузивни, позатворени. Тоа е советот мој, да бидеме малку поотворени и не тој ексклузивитет, него таа другата позиција. Да бидеме спремни на реална критика и совет во облик на критика. Соработка. Соработка. Значи соработка дефинитивно. Вики, фала ти, се гледаме во Германија. Во Германија? Да.